За крај, бидејќи претходно споменавте господина Јакимовски околу оние избори, изборни законици што има нели помалите партии сакаат да се променат и околу онаа застапеност што ја критикувате за во медиумите, еве една ваша оценка кратко како ја оценувате воопшто и програмата на Канал 5 па и еве конкретно само вистина што секогаш отстапува простор и на еве лидери на помали политички партии воопшто и секој има право да си го каже својот глас. Јас можам само да бидам благодарен на Канал 5 и на оваа ваша емисија. Сигурно во последниве 6 години најмалку 20-тина пати ми дала шанса да дојдам овде и да се дискутираме со моите колеги, па дури и на лично интервју само можам да поздравам. Предходно, пред да станам градоначелник, може понекогаш да отидам и на Алфа, сега тоа е... Добро, да, конкретно за Канал 5. Да, сакам да кажам дека Канал 5 предњачеше во изминативе години токму со остапување на простор, особено на помалите партии, лидерите на помалите партии, стручњаци, аналитичари и така натаму да дојат да го каже своето мислење во вашата емисија. Да не се сватиме погрешно, проблемот е во изборниот законник, а не во медиумите. Не, не ги обвинуваме медиумите за простор. Да, јасно, изборниот законник им налага на медиумите такви правила. Добра. Значи, партиите ги малтретираат медиумите, а не обратно. Јас сум преблагодарен на Канал 5, бидејќи мислам дека досега сум добил најголем простор медиумски токму во Канал 5. Точно. Така и ќе остане секој тука може и кој ќе каже да, поинаку, е, да гостува и да се слушне неговиот глас и став. Ви благодарам и на двајцата за вечерашното гостување. Знаете што е проблемот? Што не можеме никогаш спроти нас да видиме од големите партии да дојдат овде. Да си кажеме што имаме да кажеме. Добро, ќе се обидеме и тоа да го обезбедиме. Тие ми личат на боксери вака пред огледало што боксуваат.